Демографско-социјалната политика на Македонска Каменица во новата 2026 година значително ќе се подобри за сите граѓани, изјави Соња Стаменкова, градоначалник на општината, изнесувајќи ги најновите одлуки на Советот на општината во оваа насока. Општина Македонска Каменица ги поставува семејствата и децата како врвен приоритет. Поддршката за секој новороденче оваа година од почетокот на 26-та ќе е зголемена од 10.000 на 15.000 денари. За првородено дете во календарската година од 20 на 30.000 денари, а за трето, четврто и секое наредно новороденче поддршката изнесува 50.000 денари. Во делот на децата од школска возраст, општината исто така има нови сет мерки. Во образованието сите ученици во основното образование ќе добијат бесплатни униформи. Секое ново прво оделенче, ново запишано, ќе добие 3.000 денари, а учениците во запишана прва година средно 20.000 денари. За децата од селските средини што посетуваат градинка, обезбедуваме бесплатен превоз. Социјалната политика за семејства и поединци кои економски се инфериорни, Македонска Каменица од оваа година овозможува. А нашата општина е меѓу ретките кои финансиски ги поддржуваат самохраните родители, еднородителските семејства и децата без родители. Со овие мерки инвестираме во иднината на нашите семејства и заедницата и ќе продолжуваме со носење на нови стимулативни мерки, сѐ во интерес на граѓаните на општина Македонска Каменица.